назад да се вратиме малце на овој проектот. Дали кога се поднесуваше проектот, кога се аплицираше, дали имаш изработен основен проект за овој парк, што толку се запнаја, реконструкција на парк. Дали имавте основен проект, кога го аплициравте и кој го аплицираше проектот? Значи, немаше основен проект, апликација е пополнета. Само апликација е пополнета на 400 и не знам колку илјади евра треба да видим. 399, така натаму, околу 400. Меѓутоа, како... Која година е поднесен проектот? 21-ва, мислам. 21-ва, јуни месец, 21-ва е пополнета апликацијата и е поднесена. Значи, тогашната општинска администрација понесила проект во Европската Унија без основен проект за објектот парк и клала паушална сума за изградба на парк. Така? Да, така испаѓа, да. Така. Ова е крајно несериозно и друг пат вакво нешто не сме се повтори. И тој што го направил ова, треба се повара одговорност од него. Значи, со ова идиме дека овој проект немаше ни одобрение за градба. Така? Да. И што ќе се случеше доколку не се добиеше и се реализираше овој проект и не се добиеше одобрение за градба од Министерството за транспорт и врски? Не знам дали тој што го поднесол проектот, што значи ова? Ова е крајно несериозно. Тој што го поднесол проектот и кој му дал такво овластување?